Почитувани, Општина Кавадарци денеска објавува јавен повик за користење на финансиски средства од буџетот на Општина Кавадарци за субвенционирање на физички лица за купување и инсталирање на фотопанелски електрани за производство на електрична енергија до 6 киловати. Односно, станува збор за буџет на Општина Кавадарци кој што е донесен за кофинансирање на инсталација на фотопанелни централи за производство на електрична енергија на индивидуални домувања со вкупен буџет од 5 милиона денари или кофинансирањето е до максимална сума од 30% од вредноста на самата инвестиција или 90.000 денари по апликант. Минималната имплементирана моќност која што Општина Кавадарци ја поддржува е 4 киловати, а максималната според закон е 6 киловати. Целовкупниот јавен повик почнува од денеска, ќе важи до 1.12., односно оди во две фази. Прва фаза е реализација на проектот „Прв дојден, прв услужен“. По апликацијата на самиот апликант, рокот за изградба и напуштање на фотоволтаиците во работа е 4 месеци. Односно, при апликацијата, комисијата ги разгледува документите, добива апликантот одобрение, во рок од 4 месеци треба да ја изгради фотонапонската централа за производство на електрична енергија. По изградувањето на централата се приложува фискална сметка, фактура и договор за самата централа, доказ за изграденоста, па доказ за приклучок на мрежата во семејството и нормално комисијата во втора фаза излегува на терен, го утврдува самиот момент на изграденоста на централата и отпосле се исплаќаат средствата со максимална сума до 90.000 денари по индивидуално поднесување на апликант со вклучен персонален доход. Во делот на она што значи изградба на фотоцентрали за производство на електрична енергија, Општина Кавадарци е прва општина која што пушта оваков тип на јавен повик и одвојува средства од сопствен буџет. Нашата тенденција и залагање како општина е да не застанеме тука, него ова е прв повик кој што ќе го согледаме и ќе го опипаме пулсот на граѓаните. По потрошувањето на средствата, Општина Кавадарци во средниот ребаланс има во план и во предвид да ги зголеми средствата за самите граѓани. Личен мој став и повик до сите граѓани да добро си ги согледаат сопствените трошкови во делот на електричната енергија, да си направат консултација со соодветни лица, од електроинженери и оние кои што местат фотопанели, во делот на нивната потрошувачка и нивната инвестиција во однос на враќањето на инвестицијата. И сите оние кои што влегуваат, според мене, во трет и четврт блок, инвестицијата е многу примамлива, прифатлива и е повратна за 4 до 6 години. Исто така мораме да го земеме во предвид фактот дека со Општина Кавадарци, како прва општина во државата, дава голем чекор во делот на екологијата, голем чекор во делот на економската криза и кризата со електрична енергија. Така да мислам дека како и сегаш Општина Кавадарци сега заедно со тимот сме на прав потег да помогнеме директно на најзасегнатите граѓани и на граѓаните кои што имаат потреба од кофинансирање на делот на инсталација на фотоцентрали за производство на електрична енергија. А гордоста е на Општина Кавадарци, доколку се впишеме во Европа од еден од градовите со најмногу монтирани фотопанелни централи за производство на електрична енергија, а придобивката знаеме дека имаме во целост сите, и во делот на аерозагадувањето, и во екологијата, меѓутоа и во самата економска заштита на семејствата. Ланската година, уште во месец февруари, Општина Кавадарци имаше тендерирање на 200 киловати инсталирана моќност на 10 јавни институции и образовни, со поставување по 20 киловати моќност на производство на електрична енергија. Со сите анализи кои што ги имаме направено, 20 киловати јавните институции и образовните институции ги користат во целост како производство на електрична енергија и според фактот дека нашата територија, односно општина Кавадарци, има повеќе од 1400 часови сончеви во годината, исплатливоста итекако е на високо ниво, а поголемо значење е тоа што е многу долгорочна инвестиција и експлоатацијата на една ваква централа, како и што за сега и за индивидуалните домаќинства, е 25 години гарантен рок на користење. Така да долгорочен е планот и мислам дека нема никаков ризик во делот на инсталирањето од ваков тип на производство на електрична енергија. Би додал, би кажал дека не само тоа, општина Кавадарци е пред сите општини во делот на производство на електрична енергија од обновливи извори, а тоа го покажавме со изградбата и на петта мини хидроцентрала која што ја пуштивме ланската година во месец февруари, март. И сега имаме пет мини хидроцентрали кои што работат со моќност од повеќе од 1,7 мегават производство на час електрична енергија на водоводниот систем Лукар и планот кој што е донесен во претпријатието при општина Кавадарци, тоа е МХЕЦ за производство на електрична енергија, ќе инвестира јавното претпријатие и во нова фотоцентрала на електрична енергија од 1,6 мегавати за производство и продажба на електрична енергија.